Во понеделник 30 јуни ќе се одржи седмото изликување од наградната игра Фискална во рака, награда без мака. Во ова изликување ќе учествуваат на 2 милиони пликови. Само за овој месец се пристигнати на 300 илјади плика. Досега од наградната игра чиј приредувач е Државна лотарија на Македонија, под покровителство на Министерството за финансии се доделени еден стан, еден деловен простор, 5 автомобили и 750 вредностни ваучери од 1000 до 60.000 денари. За ова седмо изликување ќе се додели стан во Скопје од 50 квадрати, дуќан, автомобил Peugeot 208 и други бројни ваучери од 1000 до 60.000 денари. Во сите изликувања до крајот на наградната игра може да се учествува со коверти со по 20 фискални сметки од најран датум 15 ноември минатата година.